Голема е честа за општина во Куманово во предвечерието на 76 години ослободување од Куманово. Kam nderin që jena para shënimit të 76 vjetorit të shënimit të ditës së çlirimit të qytetit të Kumanovës. Да го потпишеме овој акт за збратимување на општина Куманово со општина Гнилане од соседна Република Косово. Ta nënshkruajmë këtë memorandum bashkëpunimi dhe binjakëzimi ndërmjet komunës, me komunën fqinje të Gjilanit me komunën në Republikën e Kosovës. Нашите односи помеѓу општините се започнати по 2000 година и тие се негуваат во целиот овој период од изминатите две децении. Domethënë bashkëpunimi ka filluar që nga vitet 2000 dhe ky bashkëpunim po kultivohet edhe tani e tutje. И во овој временски период и суштински покажавме дека функционираме како братски збратимени општини, каде што реализираме и поголем број заеднички проекти. Në esencë edhe gjatë kësaj periudhe të bashkëpunimit ne kemi vepruar si dy komuna të binjakëzuara duke realizuar projekte të përbashkëta. Нашата соработка отпочна на културно-економски план, а резултираше и со имплементација на повеќе проекти во делот на прекогранична соработка. Domethënë, bashkëpunimi filloi me kulturën, kurse tani u realizuan edhe projekte të tjera në sferën e bashkëpunimit ndërkufitar. Тоа беше една од главните причини да упатиме барање за збратимување. Јас сум ви благодарен лично, почитуван колега, и на вас, и на вашите соработници, но и на Советот на општина Гнилане за одлуката за збратимување, а воедно и голема благодарност до Советот на општина Куманово што едногласно ја поддржа оваа одлука. Domethënë, kjo ishte një arsye që ne bëmë kërkesën te ju për binjakëzim të komunave. Ju falenderoj ju, falenderoj Këshillin e Komunës së Gjilanit që miratoi këtë vendim, falenderoj edhe Këshillin e Komunës së Kumanovës që sot arritëm deri në këtë moment. Нашето семејство на збратимени општини е големо. Familja e komunave të binjakëzuara me ne është e madhe. И во оваа прилика сакам да ви посакам добре дојдени на вас. Në këtë rast dua të ju dëshiroj mirëseardhje edhe juve. Во ова големо семејство и сакам секогаш во Куманово да се чувствувате како дома. Në këtë familje të madhe dhe dua që gjithherë në Kumanovë të ndiheni si në shtëpinë tuaj. А ние како менаџери на градот ја превземаме обврската за понатамошниот развој на нашите добри односи, се со една единствена заедничка цел, а тоа е создавање на еден мини регион за заедничка соработка на поголем број на општините во нашиот регион кој што го покриваме. Ne si kryetar të komunave do të marrim obligimin që këtë bashkëpunim ta thellojmë edhe më tutje duke krijuar një mini regjion të vogël të bashkëpunimit në sfera të ndryshme. Во оваа прилика сакам да им го честитам празникот Në këtë rast 13 ноември на граѓаните на општина Куманово и да се заблагодарам за сите честитки кои што пристигнаа од збратимените и пријателски градови од регионот, од државата и пошироко. Njëherë më lejoni që t'ua uroj festën e 11 nëntorit, ditës së qytetit, dhe t'ju falenderoj për gjitha urimet që i kemi marrë nga komunat e binjakëzuara, nga komunat të ndryshme brenda dhe jashtë vendit. Нека ни е со среќа. Благодарам. Вечер, градоначалници, пријателу Максиме, nderuara kryetare e Kuvendit, deputet, Почитувана претседателка на Советот, почитувани пратеници, përfaqësues të partive politike, почитувани советници, почитувани претставници на политичките партии, Të nderuar Feriz, почитувани Фериз, gjithë pjesëmarrës që jeni këtu. И сите други присутни. Jam i nderuar që në ditën e çlirimit të Kumanovës, në 76 vjetorin e saj, Чест ми е во денот на ослободувањето на градот Куманово во 76-та година на слободно Куманово. Dhe në 20 vjetorin e bashkëpunimit tonë, И во 20 годишнината на нашата соработка, Faktikisht janë 17 vite bashkëpunim intenziv mes Kumanovës edhe Gjilanit. Фактички има 17 интензивни години на соработка помеѓу општина Куманово и општина Гнилане. Pa dallime etnike, politike, Без етнички и политички различности, fetare, верски различности. Ne në ditët më të vështira edhe në Gjilan edhe në Kumanovë kem bashkëpunu. Во најтешки денови, како за Гнилане, така и за Куманово, ние сме соработувале. Kem besu në bashkëpunim, partneritet. Сме верувале во таа соработка, во тој партнеритет. Dhe jam i nderuar që sot me иницијативен kryetarit Kumanovës. И чест ми е што денес со иницијатива на градоначалникот на општина Куманово Po e formalizojmë binjakëzimin e dy qyteteve. Го формализираме збратимувањето на двата града. Благодарам. Фалимдерит. Од срце благодарам. Nga zemra. Kemi punu në projekte të vogla. Сме работеле во мали проекти. Falë këtij bashkëpunimi tonë, ne kemi arrit me hap vendkalimin kufitar Bellanoc Stançiq. Како резултат и благодарение на оваа соработка, ние сме постигнале да го отвориме граничниот премин Белановци Станчич. Kur të tjerët punonin dhe kërkonin kufi, ne kem shku në Bruksel me kryetarin e Kumanovës, kem kërku bashkëpunim ndërkufitar dhe bashkëpunim mikroregjionit evropian, Gjilan, Kumanovë dhe komuna tjera. Значи, кога некој бараше граници, ние заедно со градоначалникот на Куманово отидовме во Брисел и баравме соработка, меѓусебна соработка и регионална соработка меѓу општините кои се во регионот. Maqedonia është prag marrjes datës dhe ne jemi të lumtur që një qytet evropian shumë shpejt do të jetë partneri jonë i binjakëzuar. Значи, Македонија е близу до стекнување на датум за почнување со преговорите. Dhe duke qenë qytet evropian, neve na bën nder, sepse në këtë shkurt ne kemi nënshkruar marrëveshjen e bashkëpunimit me një qytet në Amerikë. Значи, и ова нам ни дава поттик, бидејќи во овој февруари ние потпишавме договор со една општина во САД. Quhet Sus-City Iowa. Значи, се вика Sus-City Iowa. Dhe kemi partneritet aktiv me shtatë komuna. И имаме активен партнеритет со седум општини. Në Evropë dhe në Amerikë. Во Европа и во Соединетите Американски Држави. Dhe punojmë parimin që miku im është miku juaj. И работиме со начелото дека мојот пријател е и ваш пријател. Çdo binjakëzim që ne kemi si Gjilan, në mënyrë automatike është edhe partner edhe qytet partner i Kumanovës. Значи, секоја општина со која ние сме се збратимувале, значи, априори е партнер и на вас и на општина Куманово. Faleminderit edhe një herë për këtë mundësi dhe në ditë feste, në ditë të bardha të çlirimit të Kumanovës dhe përvjetorin e madh pesë shekuj të ekzistencës së saj. Значи, благодарност уште еднаш што ми се даде можност во овој бел ден, во денот на градот, значи, во петвековниот момент на постоење на Куманово. Binjakëzimi ynë i jep shembull bashkëpunimit të qytetarëve. Значи, нашето збратимување дава пример и за соработка меѓу граѓаните. Ekonomisë lokale, bujqësisë, arsimit. На локалната економија, на земјоделството, на образованието. Dhe jam jashtëzakonisht i lumtur si rrit i Kumanovës që pe formalizojmë, sepse Значи, среќен сум што како внук на Куманово ја формализирам оваа соработка. Se nona ime, familja e saj janë me origjinë të Kumanovës, janë këtu. Бидејќи мојата мајка и нејзиното семејство е по потекло од Куманово, од овде. Po Kumanova për ne ka një rëndësi të veçantë, sepse bashkëpunimi ynë është në mirëbesim. Значи, Куманово за нас има поголем значај, бидејќи нашата соработка се заснова на доверба. Dhe besoj që kemi qenë shembulli më i mirë i bashkëpunimit në Ballkanin Perëndimor. И верувам дека ние сме биле најдобриот пример на соработка во Западниот Балкан. Благодарам svima. Фалимдерит. Добра вечер.